Сега е време кога треба да се покаже разум и совест. Овој народ никој не го прашал дали сака рудник. Но затоа својот одговор ќе го даде на 3 септември и ќе каже дека не сака рудник. Господа пратеници од сите четири струмички општини и од сите партии, од името на Здружението Здрава Котлина и илјадниците наши поддржувачи, ве замолуваме да го кажете вашето мислење, вашиот став за рудникот и да ни дадете поддршка. Во овие важни моменти никој од нас не смее да молчи. Не смеете ниту вие. Вие сте нашите народни претставници и сакаме да го чуеме вашиот став. Доколку некој сепак се реши да молчи, ќе остави впечаток дека нема свој став или дека го има, но поради некоја причина се плаши да го каже. Или дека го поддржува рудникот, но не сака да каже. Имате доволно време да се изјасните. Ве молиме да го направите тоа. Дами и господа, градоначалник и советници од Босилската општина и од сите партии, вие гласавте за референдум 15 спрема 0, иако можевте да ни ја искомплицирате работата. За тоа сме крајно благодарни. Од вас очекуваме да излезете на гласање и со тоа да дадете личен пример и да ги охрабрите вашите сожители. Дами и господа, потенцијални кандидати за градоначалници и советници од Босилската општина и од сите партии. Од вас очекуваме да излезете на гласање и со тоа да дадете личен пример и да ги охрабрите вашите сожители. Наскоро ќе се одржат локални избори, а вие имате амбиции да владеете со општина Босилово и со нашите судбини.